Ја отвараме градежната сезона во Скопје со интензивни градежни активности, веќе најавени над 20-тина улици во текот на оваа сезона ќе бидат реконструирани целосно. Овдека сме на улица Жарко Зрењанин, улица која што постои од создавањето на населба Драчево, која што досега само пред избори некој доаѓал, ја копал, ја прекопувал и ја ветувал дека ќе ја заврши. За жал, овдека е еден доказ како асфалтот станал калдрма, така што таа состојба веќе започнавме да ја санираме. Гледате дека влегуваме во темелни, целосни градежни работи, замена на инсталации, замена на електричната инсталација за уличното осветлување, по должина на целата улица. Очекувам дека во наредниве неколку месеци, во зависност од координираните градежни активности со општината Кисела Вода, во целост ќе извршиме замена на преку 10.000 метри квадратни асфалтна површина и преку 6.500 метри квадратни површина на тротоарите. Овдека имам утврден посебен сообраќаен режим. Јас сум убеден дека жителите на оваа улица ќе го разберат тој сообраќаен режим, бидејќи конечно се работи за нешто за што досега едноставно не било сработено во населбата Драчево, односно Драчево секогаш било третирано како нешто што е надвор од границите на нашиот град. Исти вакви или слични вакви зафати допрва ќе следуваат, секогаш ќе имаме утврдени посебни сообраќајни режими, замолувам, ние ќе се потрудиме тоа да не трае долго, замолувам граѓаните да се придржуваат на сообраќајните режими кои што ќе ги утврдуваме, а и да имаат трпение до завршувањето на градежните работи, бидејќи на крајот на денот се работи за инфраструктура која што ќе го подобри квалитетот на нивното живеење во градот Скопје.